Добре дойдохте в още една епизода на подкаста Тисни Ген Сбори. Моето име е Георги, аз съм на днеска. Сори, мисля нека първ път в овой состав се моите драги колеги Димац, т.е. Димитър Тромдески Тромбе, не знам от кай си, ама мислам от Битола. Аз е чудна позадина имаш позади тебе. Първа дебютира в епизода Никола Донев Донев, као и секојаш от Штип, и Катерина Иванова Кики. Не, се шалим. Катерина Иванова Кате от Скопје. Ни се јавува. Здраво на сите, како сме денеска? Здраво, супер. Одлично, колко што може за уште вечната испитна која што трае. Кај само на испит на него трае? Ја у понеделникот дознав дека на 15-ти полагам, иначе така што ќе биде интересно. Прв пат сме сите заедно, супер, немаме гостин, идеме сами, ќе гледаме да не биде повеќе од сад време. Имаме неколку теми, ама ај пошо помина една нела од последната епизода и доста работи, што се исподешава, што не се издесија. А и снијаме на 8 септември, на денот на независноста, да ви прашам како сме, што има ново, што правиме, освен испитнала. Ново ништо денес, си го прославивме празникот. Има си од кафана. Треба, во кафана, ќе правим муавата. Искам да јас секако цел ден се ги гледам честитките за независноста и до некаде се чудам малце со оглед на тоа како некои луѓе го честита празникот, но тоа е веќе крајно, мислам, крајно ренти премногу луѓе ќе биде од мене ако почнем сега. Нема, пази, кај нас, ја најчесто избегнувам да бидам поготово на Facebook, сјадеќи на Instagram, не гледам сториња, која се работи за вакви празници, за Великден, Божик, и уште некои такви денови кај што сите честитаат све. Без разлика за што се случува. Без разлика кој што каде од како е, сите честитаат нешто. Сеја за ова со независноста малце... Моето прашање повеќе да го насока на тоа дека честитките секој што се некако петуваат кон оној етитет Македонија, Македонија вечна да е, вековита да е, what not. Што знаме тоа потоа. Тоа е окей, ама некако бе според мене премногу се абстрахира фактот дека како Македонија како некој над човечки феномен или ентитет, а не Македонија како нели колективитет на граѓани кои што живее на одредена територија, бла бла бла. Точно, и мислам дека тие за тие што е перат е грижата на Словест, рецемо, со такви честитки преувеличени и слично, затоа што мислам дека сакам да верувам дека барам потсвесно знаат дека они се најголем дел од проблемот зашто нашата независност е само на хартија. Да, и мислам дека што такви да честитки за 8 септември само се подгрева наративот, ако можам да кажам, за безрезервната поддршка за државата. Да, среќен е секој 8 септември, без разлика што големи проблеми што ги имаме како држава, што не се ни чапнати, а камоли решени. Така да, мислам дека честички да ги сваќам од кајдат, да си ја сакат земјата, но треба малце на поинаков начин да се сака во ова време. Добро, може би малце од аспект на ова нешто, бидејќи моментално работам со една колешка на труд за Нискеп, некако тоа што може да се види, ние независноста кога добиваме во 91-а и во нашој устав е прокламирано, нели дека сме као оно цврста независност и цврста сувереност, дека не се дозволува никакво надворешно влијание во смисла на нели
бил какви ентитети кои што би се мешали во самиот суверенитет. А во 91-а, кога ние стекнуваме независност, почнува еден процес на, на буквално разводнување на оно што значи, што, нели, што значи суверенитетот, бидејќи на ниво на Обединените нации 94-та се појавува концептот на човекова безбедност, human security, како еден супернационален концепт, потоа, нели, Европската унија, кој што дури нели, нај земјите кои што од, го буквално создале концептот на суверенност во Европа, во нивните устави сега пишува дека дел од суверенитетот се пренесува, нели, парафразирајќи, дел од суверенитетот се пренесува на, на унијата. И сушто за тоа е нешто што и ние ќе треба да го направим. И се додека, нели, не го разбереме тој концепт на што значи самостојна држава и што значи суверена држава, мислам, ќе имаме проблем во понатамошното разбирање како ние ќе функционираме внатре во Европската унија, но и пошироко како дел од меѓународната заедница. Да, мене, не знам, вие што мислите за ова, ме најинтересни ми се они кои честитаат независност на Северна Македонија. Као, какво е, ја, као, ја го прифаѓам името, немам ништо против името, ама никаде, као, не пишува дека мора да споменуваш Северна Македонија. Не сум од оние кои што ќе стават Бергина знаме, ќе цртаат цела Македонија, друга трета, ама малце ми е чуден тој дел. Што вие мислите за тоа? Чиста рака провизорно гледа некој да кажува државата како Северна Македонија, не го гледам како ништо од спорноти. Така е, така се викаме. Ја би, ама мислам дека самиот чин на што честитат, што го потенцира тоа, Северна Македонија, мислам дека пок е стейтмент на припадност на определена политичка гарнитура, отколку искрена желба така да наречат. Не знам, мислам, не ми сметава, не гледам зошто. Мислам, сепак, сите знаеме дека Северна Македонија е името само за надвор. Ние комотно ваше име кога сакаме да си ја викаме држава. Да, всушност, да, и пред, мислам, договорот преспекал мене не спречува да се викаме како сакаме, и плюс тоа оригинално кога го прогласуваме независно, се прогласуваме независни како Република Македонија, така што, нели, во договорот утврдено доколку се зборува во историски контекст, може да се користи Република Македонија, така што стварно не е проблем. Мислам дека ние не сме, барем се, што немаме доволно сензитивност кон тоа во какви случаи, во кои случаи треба се користи Македонија, Република Македонија, Република Северна Македонија и така некои работи. Добро, тоа не можам многу да го очекуваме у земја кај шо 90% од луѓето ќе подпишат секој папер шо ќе им се даа. Правната писменост не е се уште на премногу ниско ниво за самиот подпис, а не па за името на државата. Да, као, ја, например, немам проблем ако Заев или било кој владин функционер напише Северна Македонија, као ти мора да напишат, пошо, нели, согласен на тоа. Ама некој као, не знам, некој кој што тотално небитен во тој некој политички аспект, чешт граѓанин, као, ние да напише Северна Македонија, малце, у било кој друг контекст би било окей, ама сега да честита независност на Македонија со Република Северна Македонија малце не ми оди, затоа сака да видам вие што мислите. Иако мислам дека сеќе има емоџи со знамето Македонија, па не може секој да користи Северна Македонија. Тоа мислам педагоски се бајле го направи. Што немаше ни нашата земја, ни Северна Македонија, само знамето и чести ден на независност или нешто така. Ама да. Политичари во прашање веќе друга нивна да положба, тие веќе имат обврска така да ја нарека државата. За разлика ние, обичните граѓани, ние немаме обврска никаква, ние само право имаме, ние како сакаме можеме да ја наречеме. Така да тие се друго приказни. Да, освен инаку, ако немаме ништо да додаваме плюс за независноста, освен тоа дека немаме ништо што да славиме денеска, ја би поминал на некој
на друго нешто што се десило токму овој ден, 8 септември, тоа е раѓањето на Бернард Сандерс или Берни Сандерс. Родина вистина се роди. Знам кога правев календар за на Google календар на за епизоди кога како што снимаме кој ќе желат. Ставив еден цел ден за денеска, роден ден на Берни Сандерс. Баш преска кога гледав ме подсети. Така што да му честитаме на Берни, сигурно го не гледа сега, така што Берни среќен роден ден. Епи брави, брави, не разбери случајно јазичната бариера. Ке му испратиме subtitles, не е проблем. Да, све збориле за него многу, мислам дека нема потреба многу да збориме, освен ако сака да е нешто да кажете. Да му поштакате текатва одавна башна. За Брни, што да кажеме, Брни добар, си јарен, си е са малце што потврли последен период, пошто некако, тоа то може да се навратиме за причината зашто изгуби, не се буни некако, као ја има енергијата да му се спротистави на најголемите мокници во свето, на најголемите олигарси и мафијаши, ама кој ќе дојди до естаблишменто на демократите, го нема, некако као си подлегнува на брашно. И то можем да го видам и од некој сурогати бивши на Брни, некако со резерва некако да разговарат за него, кога не е баш пред неколку месеци како што беше. Веќе почнува изле и нив то да ги нервира. О, да, гледа, ја мислам дека нема, као, не знаеме што мисли Брни или што се деша у неговата глава, што планира он, ама мислам дека оно што тој сакаше да направи, успеа направи, тоа е да покрене некоја дебата, некоја револуција кон тоа што у 2015 беше сосема испрлено на страна. Као никој у Америка не збореше за социализам. Као социализам беше нешто што е dirty word. Не смее да се користи. Брни го направи мейнстрим, поготово за младите. Као, не знам, гледав баш са Бајлево, само да ја најдам. Гледав анкета, каде што мнозинство од Gen Z prefer socialism to capitalism. Или 61% од американци, кои се помеѓу 18 и 24 години, имаат позитивна реакција која ќе слушнат зборот социализам. Така што, мислам дека ние премногу очекувавме од Брни. Тоа е проблемот. Тоа е разочарувањето. Кај што реално ти не можеш у едно капиталистичко општество како што е Америка да направиш се одеднаш. Така што, да, Брни можеше повеќе да направи, ама Брни направи премногу. Као, кој би очекувал нешто вакво да се деси у текот на овие последни 5 години. Една интересна работа што и самиот Брни вика дека му еден од поголемите успеси е тоа што успеа да ги мобилизира најмладите во државата да превземат нешто за едноставно сменат некои работи кои сметат дека треба да бидат сменети. Да, мислам дека и тоа е огромен успех на Брни затоа што го вжари некако тој активизмот во младите, кој што може да се рече дека беа прилично пасивни. Да, и плюс Брни е со години во Конгресот. Као, Брни има изградено пријателство, Брни се знае со тие луѓе, така што очекување да иде премногу против, не знам, Пулоси или Джо Бајден или било кој друг, мало се нереално, као ја тоа го очекувам од AOC, ја тоа го очекувам од Илхан Омар, ја тоа го очекувам од, не знам, Лиса Прес. Ја тоа од нив го очекувам, пошто само што блегува там, Кори Буш. Ама од Берни, не го очекувам од таа проста причина што и самиот, кога го напаѓа Джо Бајден, вика, he's my friend.
I like Joe Biden. Као, тоа е, таков е Берни, не можеш премногу да очекуваш. Така што, ја не би му замерил тоа, сваќам, ти што каже, сваќам луѓе да што му замеруваат и сурогати негови, ама Берни е тоа. Као, не знаеме... Ја сама криво ми е, затоа што ако сменеше таа особина негова, многу... Поинако ќе беше, може да не можеме со сигурност да кажеме дека ќе победеше, пошто има многу фактори што влијат во тоа, ама сигурно во најмала рака немаше толку брзо да изгуби. Ке имаше некој време кај што тој наративот ќе го движи. Како и да немаше сигурно да биде истата трка доколку малце поагресивно истапеше кон Џо Бајден и кон останатите. Немаше, ама генерално тоа ќе се десеше. Као чим Елизабет Уорен не го подржа, као никој друг немаше да подржа од кандидатите. И Ендрю Јанг го подржа Џо Бајден. И Тулси Габард сега си легна на врештот и го подржа Џо Бајден. Као немаше ништо да се смени. По моја мислење, да, као ќе потраеше тркава, малце ќе беше помачно и потешко да се гледа ако ќе завршеше вака, мислам дека имавме доволно време да се опоравиме. Да, Никола, Катерина, вие нешто да кажете, мили? Unmute, не се кажа. Ова пасивност му е никако тотално неоправдана според мене и малце, мислам, се уште сум симпатизира, но мислам нека малце изгуби дел од мојата симпатија. Затоа што тотално не го оправдувам, мислам и ова што се случува и со Харис и со Бајден и со се и онда кјути, ми е неверојатно. За човек што имаше толку силни ставови цела кампања. Точно, не то, преја што кажа, чудно ми е како може да се спротивстави без никакви пречки за на најмокниците во Америка, на најголемите богаташи. Да. Проблем има со Џо Бајден, што реално нека го критикува неговиот рекорд, не, историјата него што има, но пак некако за некој работи како да одбива со себе си некако да го искритикува, не знам, чудно ми е. Па става, мислам дека дали пробува да глуми некоја солидарност внатре партијска или не знам што е работата, а мислам дека е само контрапродуктивно и за партијата и за него. Јас мислам дека искрено стварно му е добар пријател Џо Бајден. Без разлика. Мислам дека имам читано премногу овакви приказни кај што Берни стварно е добар приятел со голем дел од луѓето со кој што не се согласува во Конгресу. Као републиканците сами викаат дека Берни е good friend, иако не се согласуваат во ништо. Така што, као човек, неам сомнежи дека е таков. И плюс, каде Берни уште неколку години ќе биде на политичката сцена као официален сенатор. Као не верувам дека ќе трча пак за да бие сенатор од Вермонт. Нема он поеќе некои такви, не знам, толку да се внесува. И сега, ќе биде битен за оние down ballot races, кај што покажа дека уште е таму, као он беше единствен кој што ја подржа и ја ендорсна Кори Буш. Као единствен, никој друг. Ни AOC, ни никој друг не ја подржа, освен Берни Сандерс, Justice Democrats, уште некоја помала организација. Така што, сваќам од кај идете и двајцата, ама, пак, Берни е со години таму. Берни се знае со луѓе. Берни не сака да им завие нош у гръб, кај што Елизабет Уорен му го направи тоа. Мислам дека тоа човечкото кај него иде. И плюс мислам дека и самиот се одлучи дека као најбитно нешто што сега треба да се направи да се смени доволно там. Ако Берни сега иде против Џо Бајден, мислам дека тоа само ќе му помогне на Трамп. Добро, може само се добразам, као, иако технички негов, технички он не е пасивен пересе, току не е активен против Џо Бајден. Тој сепак не ни работи понатаму на нелидно. На оние прогресивни политики за кои се залага, но наведам искрено повеќе во насока на тоа дека мислам дека тој направи едно движење, успеа да го раздвижи дискурсот, да го ептен, да го подигне на високо ниво, за разлика тоа што беше пред 2015 и 16-та.
И мислам дека од друга страна свесен е дека дури и да стане председател, тоест и да станеше председател, сепак него повеќе му доликува да биде сенатор и да работи на терен. Така што, ај плюс тоа, секако сега има нови сенаторки од стилот на ЕЛС, Илхан Омар, кои што ќе го продолжат и може би тој сака да даде некој буст на таа нова генерација на прогресивни лидери да се го најдете останува својот глас во тоа движење и да определат нели, како лидерство е потребно за понатаму. Се согласувам тука, но од друга страна мислам дека е како како што викаш, прави пат за млади сили и слично, дека би било многу благородно од него да преземе една многу потешка улога да отиде против све се, онака сам он. За тие млади сили да не мораат после да се занимаваат со фаќе како Бајден. Ја мислам дека ќе направам тоа. Само мислам дека прво нешто што го има идентификувано како најголем проблем е Доналд Трамп. Ја верувам дека откако Трамп нема да биде председател и Бајден ако победи у случај тоа да се деси, ја верувам дека Берни ќе биде првиот кој што ќе ја нападне ако Бајден направи нешто кој што не треба. У тоа сакам да верувам, сега ние не знаеме што ќе се деси. Нели, не знаеме ни дали Бајден воопшто ќе влезе, ама мислам дека Берни се нема откажен, единствено ќе има сменето приоритетите и менување на Трамп е прво на таа листа. Ја, например, повеќе сум не разочаран, току малце не знам што се случува со AOC. Тука некаде мене ми е поголемиот проблем. Као Берни, да, го сваќам до некаде, ама AOC не знам зошо толку е, не знам изборот да искористам, толку е во некоја интересна релација со Ненси Пулоси, например. AOC многу млако игра. Добро, млако игра, да оправихме ове муабето пред 5-6 недели, да, може, ќе се согласев дека млако игра, ама сега, после тие дуплите стандарди, дуплите аршини со Primary Challengers и со така натаму, зборам за Primary Race во Масачусетс за сенатор со Ед Марк и Династијава. И тогаш веќе видов AOC дека стварно бурно изреагира кон таа дупла аршина на Ненси Пелоуси. Пошто, нели, знаеме дека Демократската партија као таква многу неки праймерис кон инкамбенс, и наеднаш иди Ненси Пелоуси, вика, папа, и сапорт да праймери челенджер. Шо, окей, во ред, ама дупли аршини се, и баш ми е мило шо AOC баш ги извале на виделината и стварно бурно изреагира. Не знам, чуден ми е малце односот на AOC кон Ненси Пелоуси. Тоа е, као AOC... Една страна вика мама бер, од друга страна ја руга на секаков можен начин. Така да не знам. Тоа може би повеќе резултат на натре конгресменски игри, бидејќи пак тоа е сосем различен свет там. Да, ама пази, AOC нема ништо да изгуби ако ја нападне Ненси Пелоуси. Да. Ако Ненси Пелоуси ја тргне од овие комитети у кои што е моментално AOC, ќе добие преголем backlash, као нема шанси тоа да направи. Така што, као да, супер беше да се види AOC како е напаѓа Пелоуси за тие двојни решени кон Ед Марки, ама тоа се дешава еднаш у неколку месеци, не е континуирано. И сега ние ако сакаме од Берни тоа да оправи нон-стоп, AOC ја нема никаде. Као Илхан Омар е едно или како беше, не ми текна сега името, сега победи у Мишиген. Рашида Талиб. Да, она е, као таа една од единствените што ствари ја нападна Хилари Клинтон и имаше тој говор и плюс против Камала Херис излезе. Као, тие се некои работи кои што ја очекувам од нив да ја прават. Берни, not so much.
Не, сега, сега нив му е времето. Сега ти, ако не, ако не прат она што Брни сега треба да го прави, тогаш, не знам, треба малците да се заозбилат. А една ува работа што ја гледав сега, имаше The People's Party Convention, ако не се лажам. Да, да, да. Че излегла многу интересни луѓе, како Нина Търнер, Мариан Уилјамсон и... Речи го, не заборав. Чакам. Продолжи, як е изгублен. Да, интересни луѓе и како што гледам ја поставуват платформата за една, можам да речам, трета опција, ама не трета опција, како опција in the middle, што ќе ги земи од демократите и од републиканци на средина, кој туку стварно една левичарска опција во Америка, пошто како што тргнала работата, не можеш да се договориш со демократите. Ќе најдат некаков начин кај што ќе те заебат на некаков начин. Джаве, ти ќе си се трудил и наш primary challenger со не знам колку милиони буџет, со не знам колку Ненси Пелоси таму по кафани во Вашингтон, што од секакви луѓе пари што зема. Ти имат... Аз помна кафана... Тука, ама не слушам. Не, не слушам, шо? А, добро. Не, не, сега баш... Значи, не, сега го спомна Challengers Kennedy Pelosi. Најако цела ова, приказа ми е дека Джо Кенеди доби таков пораз, шо... Мислам дека на денот од изборите имаше график направено дека нито еден Кенеди до сега нема изгубено избори во Масачусетс. Тоа е првиот Кенеди што изгуби избори преку 15-20% разлика. Уште појако е шо у јануари, февруари, Джо Кенеди водеше со 15-20% у анкетите против Ед Мърфи. Така шо Ептен супер беше да се гледа како губи. Проблем беше Алекс Морс што изгуби. Ама... И тоа делумно изгуби ради The Left. Шо левичарите се толку crazy snowflakes, шо и да случнат, ко факт го прифаќам. Излегва, не знам, некој глупи приказни од најкорумпирани политичар, демократски... и излегва левичарите, да, точно е. I will unendorse. Ко не, нема смисла никакво. Како беше тоа од бомбите на Заев, Мијалков ли имаше кажено, каменот од Бриско иде. Семе Синапово бај Сашо Мијалков. Настрана Сашо Мијалков, а интересна работа што гледа ја зборат така левичари по YouTube, што стварно Ненси Пелоси и Хилари Клинтон кој да ендорснат, на крајот губи тој. Значи, онака треба левичари да се надеват на ендорсментот од Ненси Пелоси на противникот. Да, освен у два случаја, ова, сега со Алекс Морс и Циснерос, што изгуби Тексас. Да, ама добро, тие беа малци и контестат беа, прилично тесно беше, не можеш да не предвиди. За тесно, да. Ама, иначе, Корнел Уест беше третиот. Корнел Уест, да, секогаш го заборавам, а прејак. Мислам дека сега може да се префрлиме на ова Никола што сакаше да збориме сега со Корнел Уест. Да, всушност, као, може би нешто што размислам во последен период, а мислам дека е окей да се каже, као, генералното состојба на демократијата во светот, затоа што прилика ние имаме еден систем кој што е доведен до еден раб и до едно место каде што колку и да вложуваме енергија во негово реформирање, не можеме да го реформираме, затоа што премногу енергија треба да се вложи во системот за да се реформира. Така што овде
мислам, генерално прашено ви, што вие мислите за состојбата на демократскиот систем како таков и потенцијало негов да се, да се реформира кон нешто што е по-хумано, по-трансформативно. Дали во однос на човеко и права, дали во однос на, на генерално правда и правдина? Проблем јас што имам со демократскиот систем, мислам како таков тој си, си функционира, да, излегваш, гласаш и твојот глас е глас и си запиши како глас, ама проблема мене ми е што изборот за гласање го, го немаш. И со тоа теоретски имаш демократија, но само илузија на демократија има, пошто за кој да гласаш ти пак за истата опција гласаш. Пак гласаш. Тоа е веќе за... процес на демократија за гласање, да. Да. Така да мислам дека да, системот што го имаме не треба само да се реформира, туку треба да се трансформира. Ама сега прашањето што се поставува е на кој начин треба да се трансформира. Да, ја мислам дека ова го имам кажувано повеќе пати, као највеќе ми смета која еве сега во контекстот на Америка. Обама ќе излезе и ќе каже don't move vote. Ова ми е као гласај, не мора да размислуваш, само гласај оно што ти е понудено и толку. Ништо повеќе не треба да правиш. Така што ако збориме на како да би се реформирал гласањето, мислам дека не е повеќе доволно. Тоест, дали некогаш ќе било уопште доволно само да излезеш да гласаш? Тоа е, тоа е проблема. Никогаш не било демократијата, не е само правото на глас. Точно. Демократија е многу сложен склоп на околности, што само еден онака забележлив момент на гласањето. Ако ја немаме пример таа слобода на размислување, на говор и слично, која демократија онда не паѓа во воде избори се. Да, ако некој оди на, на, на гласање, не мора да значи дека тој е активен чинител во политичкиот процес. Да, тој само си гласа, ама ти да видиш активен чинител во политичкиот процес во целото општество, држава, еве во контекст на Македонија да речеме, не е само гласањето, не е... одиш да гласаш и толку немаш поки обврски ако сакаш нели да смениш нешто. Имаш од протести, од штрајкови, имаш најразлични методи кои што можеш да и натераш елитите да сменат нешто што тебе или на, на популусот на народот му смета. Така да, да, треба да се оди да се гласа, не мора да се гласа за некоја опција, мојата лична филозофија се шкрта лифче ако не е нетисна, пошто на таков начин евидентирано ќе види, дека за, за ништо не небе бива. А, чист бойкот е само веќе ептен пасивност. Така да не, не почнува и не застанува кај, кај гласањето, има многу работи кои треба да се направат. Да, као бойкот е опција кога е групен бойкот, као кога бойкот е уствари некој начин на гласање. Не знам, има у Србија, мислам, има као бели листичи која прави, која имаше коалиција или мене најако до сега нешто видено, иако и тоа малце се исполитизира. Не знам дали го, го следевте Бели Прелетачевич, која пародија правеше и уствари се кандидираше самиот, буквално со конјови, со... ги носеше подписите со Ковчег у изборна комисија у Белград. Цела кампања му беше пародија и луѓето гласаа за него. Ако веќе немате за кој да гласате, гласајте за такво. Чисто онака глас против, Никола ти шо спомна, као против системот, пошто не функционира, као единствен начин да некако да, да покажеш дека не те, не те било да изгласеш Прелетачевич да и самото име, као Прелетачевич од една друга партија. Такво нешто, ама, ама и тоа не успела. Да, не, ја, ја повеќе као не, ја толку не го ставам фокусу на, на гласањето и на дени целата филозофија околу гласањето, но но генерално, но некако како генералниот менталитет, затоа што барем либералната демократика кој што имаме сега, не неолибералната, либерал, класичната либерална демократија, кај што се разбира демократија, владење на право, човекови права. А, мислам дека имаше интересно Жбогар сега во заминување, ако не се лажам, а, си
кажа дека ние мислам на него разбираме што значи владење на правото. И дека не е само судови обвинителства, судски процеси ваму таму. Владење на правото е многу поопширно и барем за мене као тие три елементи за едно стабилно општество се треба се таму. Правилно разбирање на владење на правото, на човековите права како такви, не само на ние што се од меѓународни конвенции се и као генерално разбирање што значи тоа еден човек да има право и како да го оствари, и нормално демократијата тука која што треба да ги спое сите тие три елементи, да ги заштити, да го фактички да го задоволи мнозинското мислење, но истовремено да пази на малцинството кој што нели без тие елементи би се довело до една маргинализирана состојба. Да. Гледајќи ја сега вака Македонија го спомна rule of law, владење на правото, и се замислив. Како вака кој ги гледаме изборите, не можеме да речеме дека имаме епидемија на местење на избори. Колку толку прилично се легитимни до негде изборите. Не можеме да речеме дека имаме епидемија на ограничување на правото на говор или правото на протест. Во глобал тие се загарантирани права. Но едно нешто што не можеме да речеме дека го имаме е владењето на правото. И не можеме да се наречиме демократска држава без то владење на правото. Сега да видим овај предскоро судскиот случај со Собраќајката од пред 2 години, кај што очигледно вршителот на собраќајната незгода против сите правила на дупла лента и така натаму. И таа собраќајна незгода дојде до смрт на определена личност и тешка повреда на друга. И доаѓаме во ситуација кај што господинот или госпоѓата, не знам кој беше вршителот, доби условна казна и ништо, ќе се седи дома, а фамилијата на жртвата се толку многу штеди затоа што изгубија најсакано нешто. Тоа се гледа колку мукниците имат влијание во носењето на судските одлуки. И џабенем колку и 8 септември да поминат и што и да било, не можеме да се наречеме демократска држава без нормален правосуден систем, кај што правото владеј, а не мукта на некој луѓе. Да, и мислам дека не е спекулација дека излезе на крај дека тој што доби условна казна е уствари бизнисмен, мокник и член на Стопанска комора. Така што обвија се, мислам истото тоа да го направиш некој работник што работи со 14.500 денари, тој човек ќе легнеше над 10 години во затвор или не знам колку и да пропиша максимално да ќе го добиеше. Немаше нити и олеснителни околности, нито ништо да си имал предвид. Немај молим тако причина, судот вика дека признал дека бил грешка, затоа условно му да, мислам, снимен си, имаш секакви докази против тебе и уште да не признаеш, мислам, не треба да е релевантно признавањето во овој случај. Мислам, малце и нема согласам со тебе за првите две работи што ќе кажа дека не си загарантирани слободата на говор и право на протест и слично. Мислам дека само кај владењето на правото се уште нема толку еволирани и суптилни системи како да се крши, како што има кај други две. Затоа што веќе е толку системски навлезено за други две да не ни приметуваме колку ни се загрозени преку загрозување на образовен процес и така натаму, а што ова не е многу поочигледно, никако многу повеќе револт буди, баш пошто има вакви поопипливи последици, као гледаш жена што и го убира детето и мажот, као плача по телевизија, ти е многу поочевидно. Да, може би, мислам како целото, мислам, целиот начин на одмерување на казна, на казната како генерално може би треба да претрпи некои промени, дали во посебно во праксата или способност на нашите судии да го проценат и да го пресудат тоа. Но
Но мислам дека генерално и нашето разбирање за оно што значи правда, како, како, нели, како надоврзување на оно што е владење на правото. Бидејќи генерално идејата за ретрибуција и ретрибутивна казна е силно емотивно и многу логички за нас како, како существо, но може би треба да се размислува во насока, нели, на она трансформативна казна или некако, не знам. Не мора ни казна, него поправ, некој поправен процес, ама тој процес е уште поотсутен кај нас, затоа што кај нас, кога влагаш во поправно казна на институција, излагаш расипан. Значи, кај нас имаме огромни стапки на повторување на дело, стануваш поголем криминалец кој ќе влизаш во затвор, него некој ќе излезаш. Добро, тоа е генерално замерка на сите затворски системи и затоа има и, и цела доктрина која што се развива околу prison abolishment. Проблем е со тоа што барем кај нас нема никаков фокус на рехабилитација на луѓето и за реинтегрирање во, во заедницата. Затоа не е чудно зашто... Зошто кога излезат од затвор се понашат исто, ако не и слично, ако не и исто и пред да влезат, пошто кога влезат тие во затвор, се во една таква средина, во криминална средина, кај што треба да правиш глупости за да можеш да преживееш таму. И чудно е, не е... Затворскиот систем како таков ни е катастрофален и мора да се фокусира на едукација и на рехабилитација на, на затворениците. Е травматичен на прво место, мислам. Да. Со тој глас, мислам, нега сите знаеме отприлика каква у затворите кај нас. Еве шутка е народ најмизирните у Европа, мислам. Шо поиша тоа, нормален човек две вечери таму да помина, нема да искочи баш скроз кој што треба. Да. Добро, ова може би... Добро, некои тематики што се отвори, може би може да искористиме како форшедовинг за некои идни гости кои што би ги имале. Тоа што ги планираме, така што добро е што мислам генерално да го слушаме мислењето. Да, ја мислам, имам прашање околу тема Никола Дишуја постави околу системот и се тоа. Дека, не знам, идеолошки се поставуваат неколку прашање, као дали можеш ти да промени системот од внатре? И како можеш да промениш тој систем? Така што баш ја не знам, ја до сега верувам дека може да се промени тој систем од внатре, ама сакам ваше мислење да слушам на, на таа тема. Дали, како и дали воопшто можно да се промени еден систем од внатре, ако се преклучиш во самиот систем да бидеш дел од систем? Не, според мене како генерална промена на систем, како многу е лесно да се сруши на систем, до темел, посебно систем како демокрација, кој што во, во дадени околности, во, или во контрадикција внатре самиот во себе, во контрадикција со економската, со економската платформа на која лежи тај систем кој што му возможува економскиот просперитет. Така што мислам дека може да се смени внатре, иако, нели, каде е внатре, каде е внатрешноста, каде е надворешноста е пак прашање, затоа што и граѓаните што протестираат надвор институциите сепак се внатре во демократскиот систем и тие се дел од него, не се надвор. Институциите да, тие се како нели посебен бабл. Генерално мислам дека треба за реформирање на систем пак е потребно големо визионерство и големо знаење и многу е потежок, тај процес. Идејата дека ние можеме да срушиме и веднаш после тоа да да изградиме нов е малку барем илузорна од причина што претпоставуваме дека сме развиени до тој степен да од момент на цивилизација да го прескокнеме моментот на варваризам, каде што нели имаме недостаток на институции. Ке постои момент на варваризам или
природна состојба или како сакате да наречете. И то уште повеќе ќе загрози безбедноста и целосната ситуација на луѓето или внатре во една држава. Пред да дојде повторно цивилизацијски момент на институции, на право, на демократија и така натаму. Така што генерално мислим ми дека може, ама потребно е знаење, визионерство и генерална волја за генерална волја не само од оној кој што раководи со институции или некое движење, туку може би национална мок и енергија да се спроведат тие реформи. Ја представам мислам дека треба едно многу повисоко еволуционо биолошко ниво за нас да можеме да постигнеме тоа. Затоа што сме многу далеко. Многу многу далеко. Нашата природа е таква да се уште не сме способни за тоа. Мило ми е Джолио што поставува прашање, пошто ова дилема веќе неколку време внатрешна дилема ја имам. Долго време мислев дека да, најефективен начин како да се смени система е да се влези во него и да се смени на таков начин. Но како што врви време, да што поки гледам како се одвиват работите кај на себе за Македонија по прецизно, сега сум наставо дека има голема шанса доколку влезеш во система да те проголта системот таков каков шо е и да станеш дел од него и ништо да не бидни од твоите намери да го менваш системот однатре. Така да е прашање за кое треба да се размисли, може да се дискутира оти. Не знам, мислам дека, не знам, како што кажав, како што врви времето, се поки и поки сум на ставот дека најверојатно система ќе те проголта без разлика колку и да си етички некомпромитиран и желба да имаш да смениш нешто. Тоа е, затоа и го постави прашање да баш поради такви некои случаи нема се да именуваме имења, или ќе те проголта системот, или ќе на еден начин ќе избегаш од него, као ќе излезеш и готово, као нема да бидеш повеќе у него и ништо не си направил. И тоа е, као на истиот став сум со тебе, не така што да, мисля дека треба да се влезе, еве, у нашиот случај, у институцији, е можеш знатар нешто ти као поединец да направиш, а може да е нешто ќе се смени. Ама кога гледаш поединци и поединци кои влегле у системот и или ништо не направили, или сосема не разочарале, го губиш тоа чувство на, окей, не може ништо да се смени и знате, треба цел систем да се руши. Ако зборуваме за промени, не смееме да се дозволиме да зборуваме за поединци, освен до момент дорека тој поединец не се најде групата на поединци со која ќе делува. За поединци, ако зборуваме, обшто да не зборуваме, поединец ништо не бре. Прави групата. Точно. Но точно. И мислам дека како една причина за зашто не успеваме ништо, многу луѓе си мислат дека сами можат се да направат, ама некако нема кој желба од една група, како група, заедно да влезат и да направат нешто. И мислам, како поединец, ако се да се смени нешто, тоаш веќе дефинитивно ќе бидиш проголтан од системот. Ама ако си група од поки луѓе, веќе поинаква борба, имаш поголема поддршка, имаш поголема шанса да смениш нешто, ако имаш поки луѓе зад тебе или пред тебе, не и се. Тоа да, еден ништо не може да направи и реално колку и да велим дека секој еден глас одлучува, тоа ти е исто така. Затоа ми е интересно, као, не знам, зборавме за ова, кога правевме муавет за изборите усад, као, да сум у Swing State би гласал за Байден, да сум у не знам, у Калифорнија или Нью Йорк би гласал за било кој само не Байден. Ама и таа некоја идеја или концепт колку функционира исто така. Еден глас колку одлучува. Е сега помали избори да, ама кај нас поготово сега кога збориме институционални промени многу тешко.
Иначе, додека сега разговаравме, интересна тема нима пишано на Инстаграм, да збориме за веганизам и веганство, така што размислувајте, ако имате некои гости, може и тоа да направиме во близка иднина. Никола, имаш ше некој прашање за нас или да полека да превршуваме? Не, не мислам генерално е тоа. Мислам дека овие некои ставови ќе дојдат добро чисто за бидејќи барем за некаде средината на септември, крај на октомври, крај на септември и почеток на октомври да имаме интересни гости баш некако на овие теми по-философски, така што надежно ќе испремаме до тогаш и ќе биде добро. Да, Никола, ја само мора да те прашам пред да завршиме, што се дешава со Штип? Кога ќе имате избор? Моментално Штип функционира на техничка основа од това како му доаѓа замени градоначалникот, не знам точно. Да, ја ќе ти објаснам, пошто ние имавме вакво случај Ново село, кога ни го затворија градоначалникот. Си имаш замени градоначалник. Добро, мислам, причината е различна, сакаш. Вашиот случај беше случај да шверц, на едно за друго, ние одиме од локална самоуправа на министерска позиција. Инако интересно е било да се погледне колку време немало Штипинец во влада. Тоа би било добро прашање да се одговори. Инако, мислам дека не планира да закажуват, барем од оно што јас слушам, дека најверојатно ќе се чека до локалните избори следната година. Што би било логично, затоа што не дека ново се дешава во Штип. Реално. Очекувам реакција у стил на како не се дешава, граде се, праве се се. Ови последни некои речени се беа чисто Штипски, кој не разбра, ќе ставаме captions. Кај мене кочи, па ништо не слушнам, сакав само да додавам дека како ништо не се деша, сити мол добиват. Имаме во изградба моментално као нов аквапарк, Штип ќе го добие и почнува со изградба као Штипски сити мол. А чекај, Штип и пробе Штип ќе бидат со најголем број на аквапаркови по глава на жител у Македонија. Значи, дали има аквапарк и Штип и пробе Штип имаат, мислам. Петалата лептокарија, да се разбереме. Да се разбереме, ние сме морето на Македонија. Да, и тоа се гради. Да, и плюс дополнително добиваме затворен базен, мислам. Така што. Нещо не се правеше моето едно време за аеродром. Аби и тоа ќе биде, не си ти секи. Се ќе види во Штип. Ќе оболи да имат, нема и битола, уште нема Штип да добиат. Ние Струмица трябваше први да го добиат. Нема. И ние Струмица да добиваме аеродрома. Обитала, иначе општината е многу активна. Сега скоро пред една година му дадоа помошно црево на село Ротино за гаснење пожар. Така да во сигурни раце сме со општинската администрација во Обитала. Не се плашиме нити од пожар, нити од ветер, нити од дожд. И тоа е и дожд можеби што затнати се вакви иде. И тоа е нешто. Ке биде? Тоа кога ќе почне да врне силен дожд? Под која ќе удари. Ама, добро, нямаме сад време, ако сега не може да се избориме уше нешто така, за да помине. Не, мислам дека. Што има вака специјално Струмица? Струмица. Пази, ја, Струмица немам видено неколку месеци, ама кога идеш за Струмица се знае, си идеш на водопари, у Смолар и Колешино. Не е технички у градот, ама тоа, као мора да идеш таму. Имаме езерце у градот,
Друго шо? Нема нешто повеќе? Добро, да, имаме као патека за пешачење, неко, не знам. Промнова? Сјаме стаи он да спат, кај шо буквално нема ништо интересно у цел град, а моја да си ја промовирам местото. Не знам, освен водопади, нешто потешко, колко не може да знаеш. Е, имаш како мал парис нешто од тој пазан? Некаја будала ше изградила Ефелова кула удвор? Па, пази, не ми текнува, ама... Звучи на струбица. Да. Ама, гледа. Технички ја не сум од струбица. Као, јас сум на 20 минути од струбица. Така што... Don't judge me or anything. Не знам македонски како е фразата, ама да, водопади ја ме најубави у цела Македонија. Да не ми се најути зума. Предлог тема. Јустинијан збори реакт ту ТВ Стар гафови. Пошто туга сме и од Штипи од Битола, Штипи Битола имат најсмешните гафови што можат да постојат. Тоа стар гафови. Леле, да, апсолутно. Може како тоа ќе биде. Посебно тие 2010-та срка. Златното време на ТВ Стар. Може. Човек, следна епизода, ако не најаме гостен, идеме со тоа, како ќе реагираме на видеа, као може на смешни видеа кои ќе најаме под македонските телевизии, пошо има бајаги. Има една многу интересна приказа на Борубис, како едно село Лавце живе во заложеништво двајца и ги снима двајца. И патам селото го снима. Мастерпис. Ја мислев после муабетот ќе предложиш да правиме тури низ градовите. Да, ја тоа го помислам, како Јустинијан збори иде локално. Вие да му ја мислите, ја јам шо разборам. Георги, овде Митко Врабацот кажа дека македонецот е вампир. Да. Чека, ово оде у епизода? Да бе да, као зашо да не. Али може да затвориме да? Не, ја мислам дека можеме. 8.01, се надам дека ќе имаме доволно за еден сат. Ако не, тоа е. Што да правиме? Седна епизода... Поправиме многу. Не, сега се мислам дали да најавим седна епизода у недела или ќе идеме само еднаш недела. Тоа ќе, ако добиеме некоја идеја или гостин, ако ни прифати. Тоа остане изненадено, јавно остане. Да, и онака, луѓе, и онака никој не ја слуша епизодата до крај, така што... До овде никој не ма си, така ме може ма зборам. Добро, да одјавиме со она, као, да не иде туку од делници. Иако ја мора да ја кажам, последниот неколку дена доста сум темпет да плезам у кладелница. Не мој. Дон Георги, дон. Легуваш, нема тешко излагвање. Знам, пошто јас сум на него, на сред летове што мораше да пишам трета лига вьетнамска, пошто немаше да се пише. Така да немој, не. Дон дуј. Знаеш што ми е мене? Ја веќе 2 години поред секоја недела, пошто американски фудбал играат само недела, као највеќе, и секоја недела си пишам по едно две ливчиња, чисто онака од занимација. И сеја, ова недела почнува Амерички футбол лигата. И сега сум, не знам како ќе издржам да не влезам у недела. Така што, ама сепак. Што? Влади се сам со себе. Мне интересно. Добре, напиши си на едно ливче, ти поите 100 денари на некоја каса. Ај, чекај. Ако јас ставам 100 денари, вие ми ја давате добивката. Уу, со така си имаме? Ја колко што знам, не сме платени од овде, така за не.
Ако не ги, ама, дай, па, ако не ги дадиш нас 100 денари, тогаш може на какво да направим. Аба, друге, най-голема мене добивка ми е 240 денари. Као се клавам едно десетина години максимум. 240 денари највеки имам добиено на едно лифт. Аз 1200 мислам, не беше рекорд. Добар се. Ама и забегавме много. Сидаме, слушайте епизодите, супер беше. Мислам, ако сте до сега слушали, сега го имате слушано. Малце конфузно може да изгледа, ама я уживам разговор и реално повеки вакви епизоди би сакал да правим. It's all foreshadowing. Да. Следна епизода, која ки имаме, сега у среда ки имаме, ама до тогаш може уше некоја да пуштиме. И то, останете со здраве и не идете у хладилници. Support група за коцкање.